Македонија на чело со Зоран Заев пропушта драгоцено време. Граѓаните добро знаат дека не живеат подобро. Ниту пак работите ќе тргнат кон подобро. Сите алибија на оваа влада се веќе потрошени. Имаме ситуација каде владата го одзема последното достоинство на народот во исто време кога создава сиромаштија и истата ја зголемува. Младите се најпогодени. И затоа си заминуваат и ја напуштаат нашата држава. И тоа мора да престане. Работите мора да се променат. Состојбата на порази која оваа влада и Зоран Заев и ги носат на Македонија мора да престане. Македонија заслужува подобро и Македонија заслужува да победи.